Валентин Николовски, Сител телевизија. Господине претседател Мета, ве молам, рековте дека сте горд на Македонците во Албанија. А дали знаете колку Бугари има во Албанија и на што се должи, на каква уцена од Бугарија према Албанија, за да во последен момент Бугарите издејствуваат бугарско малцинство во Законот за малцинства во Албанија? И другото прашање за претседателот Иванов, Законот за јазици ја помина првата фаза. Запознати сте со неговата содржина, дали ја поддржувате или како ја оценувате и ако ја помине втората фаза, дали ќе го потпишете декретот? Би сакал да истакнам дека Албанија се залага за почитување на малцинските заедници, за нивниот идентитет и култура. Ka patur një rivlerësim të legjislacionit. Имаше измена на законот кој што ја регулира оваа област, кој што беше и во согласност со европските стандарди. Europiane. Qeveria dhe parlamenti shqiptar. Албанската влада и парламент покажа максимална флексибилност и максимална толерантност во оваа насока. Por kjo nuk do të thotë që ne inkurajojmë Но ова не значи дека ние ќе охрабруваме дејствија кои што не соодветствуваат со реалноста во Албанија околу малцинствата. Unë dua të nënvizoj